Јас сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасенцето Пепа. Градината на Пепа и Џорџ. Тато прасе седи на неговото омилено место за сончање. А, колку совршено време за неправење ништо. Тато прасе сака да не прави ништо. Што може да биде подобро од ова? Знам, шолја чај. Дедо прасе дојде да ги види Пепа и Џорџ. Дедо прасе! Дедо прасе! Здраво, Пепа и Џорџ! Наскоро ќе имате ваша сопствена цветна градина. У, градина за Џорџ и за мене. Имам еден цел пакет цветни семиња за секој од вас. Сега ни е потребно едно убаво сончево место за да ги посадиме семињата. Еве тука. Дедо прасе им копа градина на Пепа и Џорџ. А, чај за работниците. Ти благодарам, тато прасе. Што се случува овде? Ние копаме цветна градина. Дали ни треба цветна градина? Да! Но токму јас седам таму со мојот стол. Има поважни работи од столовите, тато прасе. Но јас секогаш го читам весникот овде. Има поважни нешта од весниците, тато прасе. Да, како на пример цвеќињата. Погледни, тато. Пепа има многу цветни семиња, а Џорџ има само едно цветно семе. Но тоа е многу големо семе. Можеш ли да донесеш вода, тато прасе? Во ред. На семињата им е потребно вода за да израснат. Тие стануваат многу жедни. Дојдоа неколку мали птици за да гледаат. Не дозволувајте птиците да ги изедат семињата, Пепа. Иш, иш, одлетајте, мали пилиња. Еве ја водата. Тато ги исплаши и одлетаа птиците. Тато прасе е како страшило. Пепа, Џорџ, време е за бањање. О, но што ако птиците се вратат? Не грижи се, Пепа, ќе се погрижам птиците да не ги изедат семињата. Ти благодарам, тато. Со среќа, тато прасе, ќе се видиме утре. Чао! А, ова е убаво. Тато, ти треба да бидеш страшило. Што? О, иш, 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 лоши птици. Сега, стој тука, се додека птиците не си заминат на спиење. Во ред, Пепа. Сите птици заминаа на спиење. Тато прасе може да влезе дома. Утро е. Џорџ, ајде да ја видиме нашата цветна градина. Оу, почнале да растат. Добро утро. А, вашите растенија почнаа да растат. Наскоро ќе почнат и да цветаат. Еден мал полжав дојде во градината. О, леле. Полжавите сакаат да јадат лисја. Дедо прасе, можеш ли да ја земеш Барбара во твојата градина? А, во ред. Ќе се погрижам за Барбара. Помина една недела. Пепа, Џорџ, дојдете да видите. О, моите цвеќиња, тие се многу убави. Погледни го растението на Џорџ. Огромно стебло. И тоа оди нагоре се до замокот на џинот. Хо-хо-хо. Не, Пепа, но тоа навистина е многу високо. Цвеќето на Џорџ е повисоко од нашата куќа. Хо-хо-хо. Џорџ одгледа сончоглед. Одлично, Џорџ. Многу ја сакам нашата цветна градина. Сега ќе ви направам зеленчукова градина. Но тоа е местото каде што седам на мојот стол. Има многу поважни нешта од столовите, тато прасе. Како доматите, морковите и компирите. А сакам вкусен компир. Тато прасе обожува компири. Сите ги обожуваат компирите.